Акција по овој повод организираше и Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ Штип. Ова е една хумана акција за да покажеме нашето хуманост пред граѓаните на Штип. Акцијата трае од 8 часот утринава и ќе трае сѐ додека има народ и присуство на постарите генерации. Заинтересираноста е многу голема, значи за неполн сат имаме околу 40 луѓе. Претежно тоа се стари лица кои што имаат, значи, различни вредности на крвниот притисок, значи, од нормални до високи, значи, зависи од генерацијата и од самиот човек. За граѓаните ова беше можност уште еднаш да си ја проверат здравствената состојба на брз и едноставен начин. Многу е добро, значи, контрола си правиш. Бесплатно? Бесплатно, ептен, феноменално убаво. Добро, и крвта и шеќерот добро, сега за почеток добро е. Значи ги поздравувате ваквите акции? Живи, здрави, најубаво. Ба, да, ба е супер, вака. Мислам, супер е, нема проблем. Ба е да има вака почесто, подобро. Многу добро ќе биде. Акцијата е во насока на подигање на нивото на свест кај населението за практикување на правилни навики за живот.